Започна годишната обнова на документи за корисниците на социјална парична помош. Во Гостивар има 2600 корисници и истите потребно е да го запазат рокот за поднесување барање до 27 јануари следната година. Во Центарот за социјални грижи бесплатно се добиваат образците, а корисникот потребно е со себе да има само валидна лична карта. Од 19 декември започна годишната обнова на документацијата за корисниците на правото на социјална парична помош. Годишната обнова, апелираме и повикуваме до сите корисници на правото дека ќе трае до 27 јануари 2017 година, до кога сите корисници на правото од општините Гостивар, Врапчиште и Маврово Ростуше, како надлежен центар за социјална работа, се должни до нашата установа да достават извештај, односно потврдување на бројната, материјалната и семејната состојба во домаќинството. Годиниве наназад процедурата се олеснува за корисниците на правото на социјална парична помош, со оглед на тоа што за продолжување на правото истите се должни да достават само на увид важечка лична карта за сите полнолетни членови во семејството, како и да поднесат, односно потпишат барање и пополнат барање за продолжување на правото со изјави за сите полнолетни членови. Од Центарот апелираат корисниците да го запазат рокот за да не ја загубат социјалната парична помош. Во Гостивар има 2600 корисници на парична помош, а во септември исплатени се 8 898 343 денари.